министер, благодарам за одговорот и за фактот дека Жаклина не била вклучена во ова и тоа е навистина голема штета. По однос на платите. 21.600 денари е платата сега на наставник. Со вашето покачување ќе земаат 22.680 денари. Фризерка во државните компании Елем и МЕПСО зема 48.000 денари. Ако е тоа добро за вас, тогаш 3% покачете ја платата. Јас мислам дека не треба да има наставник кој што ќе зема под 35.000 денари плата, ако може фризерка да зема 48. За инклузивноста, нашата добра намера е преточена и во амандманите кои што ќе ви ги поднесеме. Уште поголема инклузивност. Јас лично доаѓам од училиште кое што Климент Охридски во Прилеп основно, кое што во својот дел имаше и паралелки за деца со посебни потреби. Сум го видел тоа, знам што значи и за тоа бидете убедени дека ќе имате целосната поддршка. А за само 5% покачување плата за 22.680, па ние имаме луѓе во Македонија што носат ташни од по 50.000 евра, не плата 300 евра. Лидија Тасевска, реплика. Лидија.